во најновото издание на Стисни Плеј ќе гледате. Пред заменувањето на турнеја, на проба со Foolish Green. Младиот скопски состав Фанк Шуи наскоро со втор студиски албум. Гости во студиото Тони Зен пред настапот во Станица 26 и гостувањето на култниот R&B состав Blackstreet. И Ламбе Алабаковски за концертот со наслов Љубов, музика и вино. Не пропуштајте Стисни Плеј единствено на македонската телевизија, заедно со Александра и Марко.